На крај, моја порака до сите граѓани е да ги почитуваат мерките. Заштитете се прво себе си, ако сакате да ги заштитите и луѓето кои се околу вас. Можеби вие го носите вирусот во себе, а не покажувате симптоми, а сте преносител. Значи, ако сите ги почитуваме тие дадени мерки, препораки, многу побрзо ќе го победиме овој вирус и сѐ ќе се врати во нормала. И мислам дека на крајот од ова сите ќе излеземе како победници и ќе малце повеќе ќе си ги почитуваме најблиските и сето она што животот и земјата ни го нуди. Останите здрави и чувајте се себе си и чувајте ги своите најблиски.